Гевгелија ќе добие дополнителна сообраќајна врска со граничниот премин Богородица, покрај досега единствената која водеше преку меѓународната автопатна делница. Имено по изградбата на новата меѓународна автопатна делница, стариот автопат беше затворен, а со тоа и пристапот до изградените објекти во близина на граничниот премин, како и археолошкиот локалитет Вардарски рит. Затоа Советот на општина Гевгелија на последната седница донесе одлука за измена на трасата на линиски инфраструктурен објект за дополнително сообраќајно поврзување на градот со граничниот премин Богородица. Со оваа одлука се создаваат услови за ревитализација на стариот автопат, уредено со ново сообраќајно решение преку кружен тек и поврзување со сообраќајната клучка кај Милци. Изградбата на оваа сообраќајна клучка сѐ уште не е завршена. Изграден е натпатник и дел од сообраќајната инфраструктура. Останува да се завршат веќе започнатите приодни сообраќајници. Со оваа сообраќајна клучка се обезбедува сообраќајно поврзување на двете страни од автопатот, а тоа значи дека за преминување од една на друга страна, возилата не мора да одат до преминот Богородица. Додека пак со ревитализација на стариот автопат ќе се обезбеди дополнително поврзување на Гевгелија со преминот Богородица. Тоа значи дека гевгеличани, но и сите други гости кои престојуваат во градот, за да стигнат до граничниот премин, повеќе нема да мора да излегуваат на автопат. Ваквата дополнителна сообраќајна врска е од особено значење за неколкуте туристичко-угостителски и стопански капацитети во близина на стариот водовод. Секако и за археолошкиот локалитет Вардарски рит, кој исто така располага и со туристичко-рекреативни содржини.